Млада месечина на 21 октомври 2025 година на 28-иот степен во знакот Вага. Со една млада месечина имаме сите една можност нешто ново во нашиот живот да започнеме. Оваа млада месечина носи со себе една доста интензивна енергија, една доста, да речеме, деструктивна енергија. Зашто е тоа така? Затоа што оваа млада месечина прави една опозиција со Кирон во знакот Овен, прави една квадратура со Јупитер во знакот Рак, прави една квадратура со Плуто во знакот Водолија. Значи, тука се буди една емотивна болка. Значи, може да се почувствува една емотивна болка. Да се разбуди нешто во нас што е скриено. Тоа да може да биде и големиот страв некого да изгубиме. Затоа што Вагата носи во себе една енергија која што е стварно многу значајна и битна. Вагата и сите оние од вас што се родени во знакот Вага тендираат да имаат хармоничен партнерски однос. Не само со партнерот, и со љубовниот партнер, со пријателите, со сите тие што соработувате. Значи, тука не може Вагата едноставно да дискутира и не обожава да дискутира. Она ќе направи све само да го доживее тој мир и таа хармонија во својот партнерски однос. Меѓутоа, некогаш може и во тоа да се претера. Е, таа е таа болка. Ако некој другиот, значи тие другите, ако они вас ви создадат една болка, се работи за тоа кој колку дава, дали давам повеќе од оној другиот. И се појавува една таа деструктивна енергија. Се работи за тоа да го освестите. Што е тоа што ве боли? Што е тоа? Која е таа емоција со некој партнер што го имате? Пријателски, љубовен, било каков. Да го освестите тоа и да бидете искрени во тоа. Да склопите една врста рамнотежа, се бара рамнотежа во тој партнерски однос, за да се создаде еден хармоничен партнерски однос, кој што е еднаков, треба да го освестите тоа и да бидете искрени во тоа. Едноставно за тоа да се комуницира.